За гужвите на Табановце да бидат минато, МВР создаде веб апликација со мобилен интерфејс Безбеден град за странските државјани. Од сега казните странците ќе може да си ги платат по електронски пат, наместо да бидат запирани на граничниот премин и да се создаваат километерски колони, како во изминатите 2 дена. Сега, како еден корисник, странски државјанин да ја користи оваа апликација, Сител изработи демонстрација. Вака изгледа веб апликацијата. Доколку корисникот првпат ја вклучува, треба да креира нов кориснички профил. Регистрацијата на корисничкиот профил се прави со 3 едноставни чекори. Првенствено вметнување на основни податоци како важечка лична карта. Понатаму вметнување на податоци за корисничкиот профил, како што е имейл, телефон и лозинка. И на крај активација со код кој што ќе пристигне на мобилниот телефон или пак на електронската пошта. Странските државјани може да ги вметнат податоците рачно или пак да ги скенираат патните исправи. Преку апликацијата странските државјани ќе можат едноставно и директно да добијат информации за сообраќајните прекршоци евидентирани со системот Безбеден град, да имаат увид во издадените прекршочни платни налози, како и да ги подмират глобите по електронски пат. По логирањето потребно е возачот да ја слика или скенира својата патна исправа и да ја внесе регистрацијата на возилото или возилата кои тој ги користи во нашата држава. Со овој начин странските возачи кои со своите возила ќе бидат евидентирани дека сториле сообраќаен прекршок на територијата на целата држава, ќе можат навремено и едноставно да се информираат и да ја регулираат својата обврска, без потреба од дополнително задржување на граничните премини. Во случај некој електронски да не си ја платил казната за сторениот прекршок, сепак ќе биде запрен на Табановце и ќе мора да си ја подмири казната. Во моментов апликацијата функционира само за странски државјани, не и за македонските. Од МВР вела дека во наредните фази истата ќе биде надоградена и за нашинците за да имаат подобар преглед во однос на сообраќајната историја на казни и прекршоци кои што ги сториле. Апликацијата моментално е достапна на македонски, англиски и албански јазик. Габриела Лескова, Сител телевизија.